А жителите на Пржино и Црниче имаат тензична ноќ исчекувајќи ги резултатите од изборите. Како што вети кандидатот на ВМРО-ДПМНЕ, Јохан Тарчуловски, канализација и водовод ќе има само за оние кои ќе гласаат за него. Па така со очи полни надеж, тие веруваат дека резултатите ќе го задоволат Тарчуловски и ако стане градоначалник, ќе им направи и канализација и водовод. Или те донел тебе припор Драчево и главните места, и тука ја имам терет и одговорност према луѓето, а не Пржино, Црниче, кои што се 90% против тебе. И тој не ти ни отвара врата и те пљука од прозор. Да ме тера некој да му правам ја одвод и канализација, а ти немаш овде ни струја ни вода, е, не може тоа така, бе. Тука е машинеријата. Има редот ќе почне. Првин тој што заслужил, тој што донел највише гласови, на тој ќе му се направи. Е, после ќе видиме дали има нешто за другиот или ќе нема. Ќе си чекаш ти ребаланс, па ќе ти даде редот на другиот. Да си ми здрав. Со реакција на оваа изјава се јави Јохан Тарчуловски, кој вели дека истата е извадена од контекст и надополнува дека на жителите на Пржино и Црниче нема да им изгради ниту канализација, ниту водовод, дури и да гласаат за него.